За вашето утрешно мени, како предјатење, ви предлагаме да подготвите индиска салата. Морковите ги сечкаме на коцки. Месото го сечкаме на тенки долгнавести парчиња. Празот го сечкаме на коси полукругови. Предходно излупените компири ги сечкаме на коцки. Киселите краставички ги сечкаме на парчиња. Во тенџере на оган со завриена вода ги вариме морковите. Во грил тава на оган со загреано масло ги пржиме парчињата пилешко месо. Кога морковите се полуварени, во тенџерето ги додаваме парчињата компири. Во длабок сад ги ставаме исечканиот праз, карито, парчињата кисели краставички, мешаниот зачин, сончогледот и кикиритките. Половина лимон цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го додаваме во длабокиот сад. Го додаваме сенфот. Сварените моркови и компири ги истураме во цедалка. Испржените парчиња месо ги додаваме во длабокиот сад. Ги додаваме исцедените парчиња моркови и компири. Потоа киселата павлака и майонезот. Ја мешаме салатата со лажица. Потоа ја претураме индиската салата во чинија за сервирање. Украсуваме со гранчиња нане и кругови морков. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 30 минути.